Денеска имаме јавна дебата, две точки се со кои сакаме да ги консултираме граѓаните. Првата е во делот на реката Пена, каде што е предвидено, односно предлагаме да има тераси за хотелските објекти, за рестораните, кафулињата, да може да имат развој во сите тие кои се покрај реката и се надеваме, односно веруваме дека тоа ќе биде дополнително изгледот, значи ќе биде дополнување на убавината на реката. Исто така, со тоа е во континуитет во делот на ослободување на јавните простори кои континуирано општината ги ослободува, но истовремено не сакаме, значи, да ги ограничиме бизнисите, фирмите, рестораните и кафулињата за да можат да ги користат јавните простори. Другата точка се однесува на јавното осветување со одлука на Советот. Даден е налог да се подготви физибилити студија за јавното осветување во делот на јавно-приватно партнерство. Денеска е компанијата тука која го има подготвено, која ја има подготвена студијата, ќе презентира и за истата после ќе оди на совет за одлука за најдобриот начин како да соработуваме, да постојано да се развија мрежата на јавното осветување, да имаме без прекин јавно осветување, а истовремено тоа да не биде на товар на граѓаните на Тетово. Концептот е самите инвеститори тоа да ги прават тие тераси, а во нели периодот од кога ќе се врати таа инвестиција нивна, сигурно дека комуналната такса ќе биде помала. После, во следниот период, ќе биде како што е во другите јавни простори согласно ценовникот кој го имаме во градот.